Turkish Airlines објави дека нема да ги обнови летовите кон Израел до следната година. Турскиот министер за надворешни работи Хакан Фиден објави санкции спрема Израел кои вклучуваат забрана за извоз на челик и цемент. Аналитичарите велат дека потезите на Турција се резултат на зголемената критика кон владеачката партија за правда и развој на Ердоган заради одржување на трговските односи со Израел и покрај војната. Постојат бизниси поврзани со партијата за правда и развој или политичари од оваа партија кои одржуваат тесни трговски односи со Израел. Поради тоа мораа некако да одговорат и да покажат дека нешто прават. Најдобриот, најефективниот и највидливиот начин за тоа би било да се суспендираат летовите на Turkish Airlines. Минатиот месец партијата за правда и развој на Ердоган го претрпе најголемиот изборен пораз на локалните избори ширум земјата. Исламистичката партија Просперитет одново ја фокусираше својата кампања на осуда на турскиот претседател за продолжување на трговијата со Израел. Фатих Ербакан ја води партијата. Неговиот татко бил политички ментор на Ердоган, но аналитичарите велат дека Ербакан представува сериозна закана за верската база на партијата за правда и развој на Ердоган. Мислам дека е близу крајот на партијата за правда и развој, но претпоставувам дека ќе биде заменета со партијата Просперитет одново. Во меѓувреме продолжија протестите против трговијата со еврејската држава. Израелските аналитичари велат дека тие доаѓаат во лошо време, бидејќи трговијата и контактите меѓу луѓето се од витално значење за одржување на билатералните врски во време на дипломатски тензии. Имаше работи кои ги одржуваа односите, иако политичките односи беа во криза. Еден елемент беа економските односи, а дел од ова беа и патните врски и транспортните врски меѓу Турција и Израел, и фактот што беа овозможени односите меѓу луѓето. Дури и во 2010 година, кога израелските сили убија 10 турски граѓани кои доставуваа помош со брод во Газа, летовите и трговијата меѓу земјите не беа засегнати. Но аналитичарите велат дека големината на хуманитарната криза значи дека работите се поинакви овој пат. Луѓето гледаат во живо и ова е навистина несовесно. И затоа нивото на протести за ова конкретно прашање на трговијата со Израел се зголеми, бидејќи уништувањето стана уште полошо. Бидејќи израелските сили се подготвени да започнат нова офанзива во јужниот дел на Газа, се очекува да растат и протестите против турската трговија со Израел, што ќе додаде дополнителен притисок врз Ердоган.